па не знам, тоа треба да одлучат луѓето, дали и Ангеловски ќе продолжи или нема да продолжи да биде селектор. Ше видовме и вчера по некои портали, уште на првиот не беше завршен, па излегува се информација дека има нов селектор, па нека и со среќа на нејниот селектор и на целова генерација се надеваме дека ќе не однесат на светско првенство. Добро, јас не одлучувам за тоа си има структури и одговорност, тоа јас мислам по мое дека требаше селектор да го заврши овој цикл за светско првенство, али знаеме кај нас како функционира работата и затоа сега добро да се одмориме, да бидеме малку со фамилите, па после ќе видиме. Па сигурно желни што не освоивме барем еден бод. Бевме многу блиско, али и многу далеко. Знаеме дека овие се натревари тешки заиграни. На нас не малу искуство прв пат на Европско првенство, многу емоции. Луѓето едноставно сите во Македонија живеат со нас. Сакаме да ги израдувавме, жал ми, али се надам дека ова генерација ќе има уште многу можности да ги израдува во македонското егидство. А, не знам, немам договор сега, немам планови. Планови е сега малку да се одморам со фамилијата, па после ќе размислам како понатаму.